Во првиот дневник на регионалната телевизија У2К гледате. Охридското езеро на листата на најголемите туристички атракции според Voucher Cloud. Охридските хотелски капацитети со цени како и лани, исполнети скоро 99%. Дикја потврди изборната волја. ВМРО ДПМН е победи на предремените парламентарни избори. Се работи на формирање на нова влада. Осигурителниот пазар во годината што изминува под влијание на политичката криза има помала динамика на раст во однос на претходната година. Ретроспективна изложба со 90 дела на Вангел Наумовски отворена во Даот Пашиниот Амен во Скопје. Од светот, земјотреси, цунами, но изгубивме уште една музичка икона. Почина Џорџ Мајкл. Ова се само дел од најавите за настаните кои што ги обработувавме денеска. Започнуваме со трите настани кои што го обележа денешниот ден. Охридското езеро – главна туристичка атракција на Македонија, објави Voucher Cloud. По прегласувањето нема промени. ВМРО ДПМН е победник на изборите. Собранието ќе се конституира по доделување на уверенијата. Силен тајфун на Филипините, земјотрес во Чиле, светот денеска. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме, поопширно за истите, во првиот дневник по 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Најпознатиот британски сайт за попусти Voucher Cloud состави листа на која што се представени најголемите туристички атракции за секоја земја. Според таа листа, во Македонија, главна туристичка атракција е Охридското езеро. Охридското езеро – главна туристичка атракција на Македонија. Ова го потврди и картата составена од најпознатиот британски сайт за попусти Voucher Cloud, на која се представени најголемите туристички атракции во секоја земја според најголемиот светски сайт за патување TripAdvisor. И самите туристи кои доаѓаат во нашиот град велат дека најмногу ги привлекува езерото. Езерото навистина е прекрасно. Исто така и стариот дел на градот со многуте цркви. Мислам дека е езерото. Можете да прошитате крај него, да се опуштите и после тоа да се чувствувате многу подобро. Езерото од кое сум воодушевен, а исто така и тврдината над градот. Едноставно градот е преубав. Според туристичките работници, тоа е така затоа што Охрид и езерото се уште ја нудат таа недопрена природа од која туристите се воодушевени. Дополнително придонесува и фактот што Охридското езеро се наоѓа на листата на УНЕСКО на заштитени подрачја. Од лично искуство можем да кажем дека најпозитивни впечатоци од разноразни посетители, не само холандјаните, кои што ни се еден од тие ни се најбројната клиентела заедно со турците, полјаците, но исто така тука доаѓаат и луѓе, туристи од Кина, Хонг Конг, Малезија, далечниот исток, кои што се воодушевени од како ќе го посетат Охрид и Охридското крајбрежје, немаат зборови како да се изразат и топло го препорачуваат Охрид на нивните пријатели. Ваквата листа е само уште еден дел од големата маркетничка промоција која му се случи на Охрид во 2016 година и во која градот се најде на страниците на специализирани списанија, интернет сајтови и магазини за туризам. Значи, тоа е нешто кое, верувам, го радува секој охридјанец, која ќе може да го види градот Охрид на било кој престижен магазин за туризам, магазин за мода, која ќе може да го види во некој авторитетен, дневен, светски познат часопис, неделник или некој вестник од типот на Нью Йорк Таймс, Вашингтон Пост, Лос Анджелес Таймс или во професионално
списание за туризам, како што е Лонли Планет, кога Охрид за прв пат во својата историја е рангиран во 10-те најпосакувани дестинации за 2017 година. Во годините кои доаѓаат, се очекува Охрид да биде топ туристичка дестинација. Потврда за тоа дојде и од специјалниот советник во Светската туристичка организација Маријан Хрибар, кој за време на неговата последна посета на нашиот град рече дека Охрид ќе биде најпосетувано место во наредната декада. По стари цени, но со добра храна и одбрана музика, охридските хотели се подготвени за дочек на новата година. Од хотелските капацитети вела дека се е подготвено за незаборавен дочек на новата година, но и дека капацитетите се исполнети со гости од земјава и од соседството. Охридските хотели цел месец се подготвуваат за организиран дочек на новогодишните празници. Хотелиерите вела дека се е подготвено за дочек на новата година на Охридското крајбрежје, а капацитетите се веќе исполнети. Во повеќето објекти место има само во ресторанскиот дел. Хотелскиот капацитет ни е 100 на 100 исполнет, имаме група од Бугарија. Значи, сеа моментално остана уште многу малку места за ресторанскиот дел на хотелот, другото е се зафатено. Пред новогодишни имаме доста, значи, скоро секој ден, до 30. Хотелот е веќе исполнат, имаме доста гости од страна, веќе традиционални гости кои ни доаѓаат од Србија, од Бугарија, од Албанија имаме исто гости, кои буквално секоја нова година се тука во нашиот хотел. Цените, велат хотелиерите, се пристојни и на ниво како минатогодишните, што е уште една потврда дека Охрид не ги изголемува цените постојано и не е најскап град. Во хотелскиот дел ви се 150 евра, ноќевање со појадок, плюс свечена вечера и халфборд аранжман, кој веќе, напоменав, се продадени, а во ресторанскиот дел ви се 2100 денари, имате ладно предјадење, топло предјадење, свечена вечера и еден аперитив. Цените се стандардни, не се дополнително зголемени. Стандардни цени како и во текот на целата година, со дополнително плаќање за доколку се заинтересирани за дочек, значи прва вечер, втора вечер, со вечера, значи полупансиони, пансиони. Во хотелот Гарден пак вела дека нудат атрактивна понуда за дочекот на новата година. Имаме дочек организиран, многу атрактивна понуда даваме, како и секоја година. Понудата за дочекот ни е 40 евра по особа со неограничено јадење, неограничено пиење, на шведска маса со многу луксузни јадења, некој јадења што воопшто ги охриѓани ги немаат пробано, вистина. Истото ќе биде и за втората вечер, значи на први. Исто имаме неограничено јадење и пиење за 20 евра тогаш, со малце намалено мени. Гостите за новогодишната ноќ во хотелите Сити Палас и Гарден ќе ги забавуваат познати локални бендови кои ќе понудат репертоар за сечи вкус. Додека Охрид е најпривлечна дестинација за македонците и туристите од регионов, дел од нашите сограѓани се одлучија новата 2017 година да ја дочекаат во Будва, Белград и Милано. Охриѓани најмногу заинтересирани да ја слават новата година во Црна Гора. Најголем интерес оваа година има за Будва, каде организиран дочекот на новата година на градскиот плоштад со звучни имиња, како што се Желјко Јоксимович, групата Парни Валјак и Сергеј Четковиќ, вели Драгана Ристевска, собственик на туристичка агенција во Охрид. Најмногу заинтересирани, моментално од мој аспект можам да кажам, има за Црна Гора за Будва. Таму на 31-ви е Желјко Јоксимович на плоштад по Будва. Има интерес за Белград, за Милано. Според Ристевска, соседните земји се најпривлечни за охриѓани, кога станува збор за дочекот на најлудата ноќ во годината. Таа додава дека охридските хотели се полни со гости, а она што радува најмногу е тоа што Охрид за новата година најмногу ќе биде посетен од домашни гости, како и гости од соседството.
Државната изборна комисија ја потврди изборната волја. ВМРО ДПМН е победи на предвремените парламентарни избори. Се работи на формирање на нова влада. И по прегласувањето во ТРЦ нема промена на пратеничките мандати. ВМРО ДПМН и коалиционите партнери добија 51 пратенички мандат. СДСМ со коалиционите партнери 49, ДУИ 10, БСА 5, Алијанса за албанците 3 и ДПА 2. Помалку од 100 гласа е разликата во корист на СДСМ во однос на ВМРО-ДПМН е на прегласувањето кое што се одржа на избирачкото место 20.11 во ТРЦ. По прегласувањето во ТРЦ, ВМРО-ДПМН е добива 51 пратенички мандат, со што се потврди победата од 11. декември. Опозицијската СДСМ и по прегласувањето не ги достигна потребните 304 гласови за да направи пресврт во распоредот на мандатите. Разликата е околу 90 гласа, односно за ВМРО-ДПМН е гласале 149 лица. А за СДСМ својот глас го дале 245 гласачи од ТРЦ. На гласањето излегле 402 лица, при што 60,95 од 100 гласале за СДСМ, 37,06 од 100 гласот го дале за владеачката партија. Според овој распоред на гласовите, бројот на освоени мандати во изборната единица 6 нема да се менува. Демократска унија за интеграција, ДУИ, има освоено 40,547 гласа или освоено 6 мандати. Коалиција ВМРО-ДПМН има освоено 26.193 гласа или 4 мандати. Социјалдемократски сојуз на Македонија има освоено 25.986 гласа или 3 мандати. Движење БЕСА има освоено 24.989 гласа или 3 мандати. Коалиција Алијанса за албанците има освоено 17.946 гласа или 2 мандати. И Демократска партија на албанците ДПА има освоено 16.162 гласа или 2 мандати. Поделбата на мандати останува следната. ВМРО 51 мандат, СДСМ 49 мандати, ДУИ 10 мандати, БЕСА 5 мандати, Алијанса за албанците 3 мандати и ДПА 2 мандати. Синоќа, откако на интернет страницата на Државната изборна комисија бе објавени резултатите, се огласи и ВМРО-ДПМН. Во партиското соопштение се вели: «Денес си ние, како и целата јавност, дознаваме дека и покресите напори, тетарчани го спречиле обидот за постизборен инжиниринг. Им честитаме на тоа. Како победници на изборите остануваме посветени на идните чекори околу формирањето на новата влада», велат од партијата, откаде што додаваат дека остануваат на ставовите искажани во изјавата од 11 декември, кога беа сумирани изборните резултати. Кандидатите за пратеници од Социјалдемократскиот сојуз и од ВМРО-ДПМН со своја оценка околу прегласувањето на изборното место 20.11 во ТРЦ. Шилегов изјави дека ќе се почитува волјата на ТРЧани, додека Мануиловски констатира дека прегласувањето беше непотребно. Дали изборниот процес конечно заврши и дали ќе имаме нови жалби од одредени политички субјекти, останува да видиме. Но сепак според резултатите и изјавите на кандидатите за пратеници не се очекува поднесување на жалби до Државната изборна комисија. Синоќа кандидатот за пратеник од СДСМ Петре Шилегов изјави дека ќе се почитува волјата на ТРЧани. Од овде од ТРЦ ќе ја послушаме пораката која што испратија ТРЧани, таа е иста како што испратија остатокот од граѓаните од Република Македонија. А тоа е дека ќе има во Република Македонија одговорна влада, влада која што ќе воведе демократските промени во државата, во Македонија ќе има влада, одговорна, институции кои што ќе одговараат на потребите на граѓаните. Свое видување има и кандидатот за пратеници од Коалицијата за подобра Македонија, Горан Манојловски. Според него, непотребно беше прегласувањето, бидејќи се потврди дека се било регуларно и на 11. декември. Ставот на ВМРО-ДПМН го знаете. Од 11. декември изборите беа фер, коректни и регуларни. Немаше никаква потреба од прегласување. Но сепак, според одлуката на ДИК, се дојдовме во ситуација да имаме прегласување. Прегласување кое што само го потврди изборниот резултат и волјата на граѓаните. Вие најави вашиот лидер Никола Гриски дека нема да учествувате на избориве, но и покрај тоа сепак дали народот препозна нешто во сето тоа дека се пробува нешто, се промени, па добивте 50% повеќе гласови на овие ново прегласување. Секако дека граѓаните ја препозна
Интенцијата на СДСМ за да го смени изборниот резултат излегува и по своје убедување гласа и го дадува својот глас за ВМРО-ДПМНЕ. Очекувате ли некоја жалба со оглед на тоа дека има вменна изјава вчера вечер од Шилегов дека ќе го почитуваат гласот од теарчани? Да се надеваме дека овој пат веќе нема да имаат приговори, бидејќи се беше како што тие бара, како што тие сака и за време на гласањето, односно прегласувањето, и потоа за време на броењето и затворањето на гласачкото место и сумирањето на резултатите од изборниот ден вчера во ТРЦ. Во шестата изборна единица, пратенички мандати од ВМРО-ДПМНЕ за новиот парламентарен состав добија Владимир Ѓорџев, Јусуф Хасани, Дафина Јовановска Стојановска и Горан Манојловски, додека од Социјалдемократскиот сојуз, покрај носителот на листата за пратеници Петре Шилегов, пратенички мандат добија и Џулјум Серкасапи и Благој Четрпески. Конститутивната седница на новиот состав на парламентот ќе биде закажана откако Државната изборна комисија до собранието ќе го достави извештајот за резултатите од предвремените парламентарни избори 2016 и освоените мандати, информира денеска од кабинетот на председателот на парламентот Рајко Велјановски. Според најавите од Државната изборна комисија, извештајот до собранието ќе биде доставен во среда, така што се очекува тогаш да се знае датумот на конституирањето на новиот состав на парламентот. Според член 63 од Уставот на Република Македонија, новоизбраниот состав на собранието се состанува на конститутивна седница најдосна 20 дена по одржаните избори. Конститутивната седница ја свикува председателот на собранието од претходниот состав. Доколку не се закаже конститутивна седница во предвидениот рок, пратениците сами се состануваат и го конституираат собранието на 21-виот ден од денот на завршувањето на изборите. Според член 90 од Уставот, председател на Република Македонија е должен во рок од 10 дена од конституирањето на собранието мандатот за состав на владата да го довери на кандидат на партијата, односно партиите што имаат мнозинство во собранието. Мандатот во рок од 20 дена од денот на доверување на мандатот, на собранието му понесува програма и го предлага составот на владата. Владата на предлог на мандаторот и врз основа на програмата ја избира собранието со мнозинство гласови од купниот број пратеници. На предвремените парламентарни избори ВМРО-ДПМНЕ освои 51 пратеник, СДСМ 49, ДУИ 10, БСА 5, Алијанца за албанците 3 и ДПА 2. Преминуваме на други теми. Осигурителниот пазар во годината што изминува под влијание на политичката криза има помала динамика на раст во однос на претходната година. Првпат е забележан пораст на каско осигурувањето. Осигурувањето од незгода, а кај имот има намалување на бруто пласираната премија, но с големен број на склучени полиси. Годинава се очекува да заврши со раст од околу 4%, а таков раст се очекува и наредната година. Ова беше посочено на денешната пресконференција во Стопанската комора на Македонија за состојбите во осигурувањето во Македонија. Осигурувањето на каското во текот на 2016 година има пораст од 10,38%, осигурувањето од незгода 9,31%, а кај осигурувањето на имот има намалување на бруто. Пласираната премија од 7,98%, но има раст на склучените договори. Истакна на денешната пресконференција председателот на Советот на експерти на Агенцијата за супервизија на осигурувањето Климе Поповски. Поповски појасна дека конкуренцијата на пазарот придонесла да се намалат цените на полисите и заради тоа има помала полисирана премија при склучување по голем број договори. Според првиот човек на агенцијата, свесност за осигурување на имот има повеќе кај граѓаните отколку кај предпријатијата. Поповски додаде дека кај физичките лица има пораст од 19,04%, а кај правните лица од 10,59%. Значајно раздвижување според Поповски има по елементарните непогоди што го зафатија Скопскиот регион, односно по поплавите и серијата земјотреси. Заклучно со трет квартал, осигурителниот сектор има вкупен пораст од 4,86% на повеќе полисирана, бруто полисирана премија во однос на истиот период од минатата година. Нашата констатација е дека сепак политичката криза и економската состојба имаше благо влијание, бидејќи е намалена динамиката на пораст која што се забележа минатата година.
Според председателката на Сдруженијето на осигурување при Стопанската комора на Македонија Рената Варга Мидева, продолжува тенденцијата на мал број граѓани свесно и доброволно да се одлучуваат да го заштитат сето она што макотрпно работеле со години и дека се осигурува најчесто она за кое што граѓаните и компаниите имаат законска обврска или пак осигурувањето представува услов за склучување на договори. Продолжува тенденцијата на мал број граѓани свесно и доброволно да се одлучат да склучат домакинско осигурување и да го заштитат сето она, односно сиот свој имот, за кој макотрпно работеле сите години. Најчесто се осигуруваат доколку постои значи потреба од задолжително законско потреба за осигурување или доколку пак граѓаните имаат или правните субјекти имаат потреба од склучување на некаков договор со кој се условени значи да имаат полиса од домакинско осигурување или од основните пожарни ризици. Мидева додава дека потикнати од последните елементарни непогоди реализирале циклус бесплатни предавања на тема имотно осигурување потреба и ризици. Во третиот квартал бруто пласираната премија изнесува 6,62 милиарди, што представува раст од 4,86% во однос на истиот период минатата година. Ретроспективна изложба со 90 дела на Вангел Номовски отворена во Даот Пашиниот Аман во Скопје. Најголем дел од делата на изложбата, што ја организираше Националната галерија на Македонија, се во собственост на семејството на Номовски од Охрид, а дел првпат се презентираат во изложбен простор. Министерката за култура Елизабета Канческа Милевска на отворањето на ретроспективната изложба истакна дека Вангел Наумовски со својот исклучителен и специфичен ликовен израз остави длабоки траги во развојот на македонската современа ликовна уметност, но и во промоцијата и афирмацијата на македонската култура во светот. Според неа, животот и творечкиот пат на Вангел Наумовски може да се доживее само на еден начин, како една фантастична приказна од позиција на неговиот неверојатен искрен однос кон создавањето па се до надреални од развој на Наумовски како славен уметник. Делата на изложбата се остапени од приватни лица и од установи како Собранието на Република Македонија, Народната банка, град Скопје, Центарот за култура Антон Панов од Струмица, Специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразмо и Заводот и музеот Охрид, како и од музеи за наивна уметност од Загреб и од Јагодина. Ретроспективната изложба е дел од програмските активности на Националната галерија на Македонија за 2016 година, согласно со мисијата за репрезентативно одбележување на уметниците што се застапени во постојаната поставка и во колекцијата на македонската ликовна уметност на оваа национална установа. Вангел Наумовски, иако само сликар, се вбројува меѓу малиот број уметници кои достигнале најголема афирмација и надвор од Македонија. Бил член на Друштвото на ликовните уметници на Македонија, а имал и повеќе самостојни и групни изложби. Секторот за внатрешни работи од Охрид поднесе кривична пријава против 26-годишниот СС и 23-годишниот ПА, двајцата од Охрид. Поради постојање основи на сомнение за сторено кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори. При извршен преглед на возило управувано од ПА, во кое што бил и СС, пронајдени од земјина била 40,26 грама наркотична дрога марихуана. Во двата последователни купа што се одржаа на 20 ноември 2016 година во Штип и 25 декември 2016 година во Скопје, младите јуниорки на стрелачкиот клуб Охрид се повисоко котираат, оставајќи ги зад себе членовите на другите клубови кои што тренираат и повеќе години. На четвртиот куп во Штип, Мартина Петровска со изворен резултат од 406 кругови, со свој личен рекорд и потврдена минимална олимписка норма, се пласира на втората позиција во јуниорската категорија, односно на третата позиција во севкупниот пласман жени. Младата јуниорка пак Анастасија Мојзовска, која има само 14 години, се пласира на третата позиција во јуниорската категорија, односно на четвртата во севкупен пласман жени со изворен висок резултат од 391,4 круга, кој е за само 6,4 круга
круга повисок од минималната младинска олимписка норма, а за само 0,6 помало минималната олимписка норма. Јана Марковска, која после подолга пауза и отсутство на тренинзи, се пласира на петтата позиција на јуниорската категорија, односно на седмата позиција во севкупниот пласман жени со резултатот 379,4 кругови. На последниот куп за оваа година, што се одржа викендо во Скопје на стрелиштото во Корочагин, нова промена на врвот на табелата. Мартина Петровска со потврдена минимална олимписка норма, која изнесува 392,0 кругови и резултат од изворени 404,8 кругова, повторно се пласира на втората позиција во категоријата на јуниорки, односно на третата позиција во севкупниот пласман жени. Кај мажите е нашиот долгогодишен државен рекордер и првак на Македонија со неколку пати потврдена олимписка норма Михаил Шишковски, овој пат мораше да се задоволи само со вице-шампионската позиција со резултат од 586,7 и за останување од 3 круга зад првопласираниот. За наредната година клубот очекува продор и за останатите јуниорки во врвот на табелата, со што реални се очекувањата за составување на јуниорската екипа, точно од членките од нашиот клуб за престојното европско првенство, што треба да се одржи од 6 до 12 март 2017 година во Марибор, Словенија. И Михаил Шишковски, кој после подолга пауза го најува својот камбек. Инаку Михаил е државен рекордер и првак во Македонија. Синоќа теквондо клубот Фаран Китафа од Лескоје се ја заокружи 2016 година. Со традиционална пред новогодишна вечера ги одбележа успесите на своите членови, кои што во изминатата година беа многу успешни. Со традиционална предновогодишна вечера, теквондо клубот ХВ Ран Китафа од Лескоец синоќа ги одбележа успесите на своите членови на домашно меѓународно ниво. Клубот кој на Боречката спортска сцена постои 25 години, во годината што изминува учествуваше на безброј турнири со меѓународен карактер, а вкупно 18 надпреварувачи освоја вкупно 90 медали. Како што истакна тренерот на клубот Маријанчо Лазаревски, оваа година била доста успешна. Вечера правиме предновогодишна забава и се собравме по повод да направиме ретроспектива за тековната 2016 година, за нашите постигнати резултати и успеси во изминатава година. Значи, можеме да се пофаниме дека ова ни е најуспешна година за нашиот клуб и воопшто за теквондоите во Македонија. Оваа година ја збогативме Македонија со 90 медали, 20 златни, 27 сребрени медали, 43 бронзени медали и пехар за најдобар млад надпреварувач. Очекувањата се дека во следната година клубот ќе продолжи со посилно темпо и ќе го даде својот максимум. Во 2015 година кажав дека ни е најуспешна година. Сега со гордост тоа го велам за 2016 година, па се надевам дека и идната година ќе го кажам тоа за 2017 година, вели Маријанчо Лазарески. Клубот за најдобар теквондист во 2016 година го прогласи малиот Давид Крстески, кој имаше феноменални настапи на меѓународните турнири. Крстески на турнирот во Босна и Херцеговина ги собра сите аплаузи, а во Бугарија беше прогласен за најдобар на турнирот. Кажи ни, Давид, колку години имаш? Јас имам 9 години. Колку години тренираш и колку години тренираш во ИТФ? Јас тренирам 2 години. И како е да се биде дел од овој клуб? Дали е тешко да се надпреварува? Не, ако знаеш, не е тешко. Колку време се спримаш ти за еден надпревар? Пред да одиш на некој надпревар, колку време се спримаш? Секој ден. И регионалната ОДВА телевизија доби благодарница за континуирана поддршка на ХВ Ран Китафа Лескоец. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза Метео на ОДВА.
почитувани, на регионалната телевизија Удва го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне.